Алиментацијата е врзана со судска постапка. При бракоразводна постапка судот определува колкава е висината на алиментацијата и го задолжува родителот, така да би ја упатила да се обрати до судот. Начини на наплата на алиментација се преку извршување, преку извршител, доколку знае каде работи таткото на детето, односно поранешниот сопруг, бидејќи може со траен налог или со извршител да се наплати алиментацијата.